Вреден, упорен, народен човек. Вака претседателот на СДСМ Заев го представи кандидатот за градоначалник на Куманово Оливер Илиевски, кој ветува дека со инвестиции ќе се бори младите да останат во Куманово. Ќе го изградиме и најдобриот, најмодерниот европски плоштад во Куманово, со подземни шеталишта, подземни сообраќајници, подземно паркиралиште. Проект кој многу од вас сакаат да го видат во живо. Со инвестиции ќе се борам за младите да останат тука во Куманово. Максо ќе биде максимално поразен и колку и да е независен, зависи од кумановци, а овде граѓаните се СДСМ. Претседателот на владеачката партија е убеден дека неговиот избор за кандидат за градоначалник на Куманово ќе победи. Максо! Добар е СДСМ кога под нејзино раководство владата истура стотици милиони за Куманово. Добар е СДСМ кога ја раздолжува општина Куманово со 300 милиони денари. И кога дојде првиот момент, неизвесноста да се издржи, Максо здипли опашката и шпринтна. На централниот митинг во Куманово беше представена и советничката листа од 33 советници на чело со Атина Мургашанска, а претходно социјалдемократите своите пораки ги испратија и од Арачиново.